Точно така. Тоа што го посакувавме да отвориме мундијал со, со победа, тоа и се оствари. Имаме една ног преспано. Не очекуваат уште 4 надпревари, каде што вчера гледавме дека селекцијата на Бахрейн е исто така незгодна како и селекцијата на Јапонија. Се држеше до, до самиот крај со селекцијата на, на Шпанија. Треба максимално да се подготвиме за, за тој надпревар сега што ни следува. Поради тоа што ако имаме уште една победа, после ќе биде се отворено за, за следните три надпревари што ни следуваат со Хрватска, Шпанија и Исланд. Така да максимално ни останува уште еден ден да се спремиме за, за тој надпревар што ни преостанува и се надевам дека како првиот, така и вториот ќе одиграа максимално добро. Што е разликата меѓу Бахрейн и Јапонија како стил? Повише се на одбрана? Па добро, Бахрейн се повисоки, можам да кажам дека имаат некоја по-компактна одбрана, но не смееме да тоа да не под, да, да земеме некој слаби, како да кажам, мисливо глад дека можеме лесно да ги разбиеме, него напротив треба максимално да играме како што игравме и вчера. 100% до шанса не смееме да имаме избрзани шутови на некои моменти како што имавме вчера и мислам дека само со таква игра можеме да успееме. Брзината на јапонците малку не правеше проблем, особено кога играме 7 на 6. Како се осеќате во таа форма на напад вчера, дека скоро се обнови? Па добро, и на тоа ни беше најголемиот акцент дека не смееме да бидеме многу опуштени ради нивната брзина. Вистина се незгодни противници и мислам дека тоа што ни ги даде тие задачи нашиот селектор да добро ги одработивме. Тие грешки што ги имавме на 7 на 6 не коштаа гол, брзи голови и мислам дека тоа не смееме да го дозволиме со следните противници што ни доаѓаат. И вчера против Јапонија и на мечот против Србија видовме една новина, постигнуваме многу голови, но и примаме. Треба ли да бидеме задоволни или пак да се преокупираме за големиот примен број на голови? Па мислам дека треба да се намали тој според мене тој број на примени голови, поради тоа што ајде ќе кажам дека тие примени голови ги примаме многу на полуконтра и на контра, поради што имаме доста измени. Треба на тоа да обрнеме малце внимание и се надевам дека на тие клучни надпревари каде што ќе ни дојдат, не смееме да ги примаме тие голови од полуконтра, него напротив, треба да правиме побрзи измени и не смееме да имаме технички грешки во напад.